Над 50 куќи и станови купиле турски државјани во последните години во Штип. Нив тие претежно ги користат за издавање на овдешните студенти од Турција, но и за сопствено живеење. Во моментов во Штип има околу 800 турски студенти, кои претежно се запишани на Факултетот за медицински науки. На универзитетот студираат група на странски студенти. Можам да кажам дека имаме повеќе од 800 студенти кои што се запишани на различни студиски програми. Најмногу се на Факултетот за медицински науки, на кој што имаме студиска програма на англиски јазик, но овде студираат и студенти од странство на студиската програма на македонски јазик, но има раздвижување и на Факултетот за информатика и Правниот факултет, каде што имаме веќе солидна група на странски студенти. Турската заедница во Штип станува сѐ побројна, па во Штип тие веќе имаат свои национални продавници за брза храна, берберо-фризерски салони, изнајмени ресторани, но и свое подземје кое функционира, бидејќи и турската младина добро ги познава пороците на денешницата. Дроги, коцка, а се разбира и некои други работи. Со овој амбиент, штипјани веќе свикнуваат да живеат, бидејќи присуството на овие млади луѓе е очигледно на секој чекор. Е, па, осеќам ги, ко гледам ги студенти тие млади. Кај да одам продавница, видувам студенти, ама. Секако да. На кој начин? Па гледаме студенти, има некако многу студенти. Студенти гледам, а по маркетите, по ова, по тоа. Дека има, по турски си зборат и по тоа ги знаеме дека се Турци. Да, има многу студенти и купија куќи у Караорман, две куќи имат купени. Добро. И живеат луѓето. Турското присуство во Штип на градот му носи приход кој на годишно ниво се мери со милиони. Односно, проценките се дека тој се движи помеѓу 5 и 8 милиони евра. Оваа сума за Штип е голема и ја движи економијата. Тој прилив значи подобрување на финансиската состојба на општината во целина, а поединечно оние граѓани кои што издаваат објекти под закуп, дали се тоа стамбени или деловни простори, им остваруваат значителни приходи, како што спомнавте вие, тие не се, за нашата општина не се малку пари, 5 до 7 милиони евра на годишно ниво, а можеби се и повеќе, бидејќи не ги знаеме сите трансакции што се случуваат. Во секој случај, присуството на овие граѓани од економски аспект е позитивно.